Ние оставивме на крај судот да одлучи, како ќе одлучи судот, ние би ги прифатили сите одлуки на судот, бидејќи сме сигурни дека и во Централното председателство, и во Централното собрание, и во членовите на Конгресот имаме мнозинство, на крај судот како ќе одлучи, ние прифаќаме секоја одлука на судот.